Затворени и отворени врати и капаци на шахти, извадени кабли и радиатори, ѓубре и мувла насекаде е денешната слика на некогашната гордост на Берово, јавната установа детско одмаралиште Малешево, кој во последните неколку години е мета на кратци. Веќе една деценија, прекрасните објекти на самиот брег на Беровското езеро се наоѓаат во хаотична состојба, без струја и вода и без никој да направи ни најмал напор, сето тоа да им се врати на љубителите на природата. Пропада и треба да се направи, некој да го земи и да се обнови. Треба да се даде на некој. Ништо се пропадна. Искаме туризам, искаме сите туризам, се е направено убаво нагоре. Ама штета е што пропадна. Иначе многу беше убаво кога работеше во бунгаловите, кога работеаше детското одмаралиште, работеше пун капацитет. А сега ништо. Глуво, пропаѓа ништо. Кајакарското. Това е разбиено, украдено се кајакарство. Само се фалат, а ништо не прави. Моменталната слика на детското одмаралиште со капацитет за сместување на 280 деца, бунгалови со близу 70 легла и ресторант за 220 гости зборуваат за негрижата на Министерството за труд и социјала, собственик на објектите. Додека секојдневно околу Беровското езеро се градат нови сместувачки капацитети, одмаралиштето и бунгаловите, кои порано представуваа оаза за децата и посетителите, сега се на работ на пропаѓање. Поранешните вработени кои што преку ден се тука и продаваат мед и разновидни природни сирупи, моментално се единствените чувари на комплексот, но вечерта како што велат, тука нема никој, па кратците масовно оперираат. Детското одмаралиште во хаотична состојба, од ден на ден се повеќе се краде, бунгаловите, ресторантот и цел објект целокупно е тотално веќе реномиран, што тотално се искраде веќе. Доаѓаме покрај детското одмаралиште и го надгледуваме. Меѓутоа, навечер нема струја, нема вода, нема дрва за грејење, а во Берово знаете дека е доста ладно и не можеме навечер да седеме. Со заминувањето ние кога ќе си одиме навечер, одма кратците упаѓаат, крадат и моментално многу се краде, пријавуваме во полиција, тие превземаат некои активности, но немаме никаква информација дали се фатени кратците или не се. Но освен физичкото пропаѓање на објектите, овде се создава и тешка социјална голгота на 5 вработени во некогашната јавна установа детско одмаралиште Малешево, кои како што велат не се ни на небо, ни на земја. Нашиот статус моментално и ние не знаеме каков е, бидејќи ние се водиме уште како вработени. Од 22 вработени моментално останавме само 5 кои не ги имаме подигнато документите и се водиме како вработени. Имаме проблеми значи со зелени картони, имаме проблеми кажано со све. Значи немаме плата, немаме стаж, нема кој да не одјави. Меѓувремено имаме проведено тужба за исплатени придонеси, плата и социјално и пензиско осигурување, што имаме добиено некаде од 2006 година по силни пресуди и до 2009 година моментално собираме средства за да може да внесеме тужби за останатите години од 2009 до 2016 година. Историјата на пропаѓање на објектите трае веќе 10 години, а започна откако државата реши да ги продава сите детски одмаралишта, но ова го даде под концесија. Но со смената на власта, државата реши и успеа да го оспори концесионерството, па по судски спорови и враќање на детското одмаралиште во рацете на државата, секој ден се чека некој да го купи. Од Министерството за труд и социјала не одговорија на нашите прашања за иднината на одмаралиштето и вработените, но затоа пак од СВР Штип ги бројат кражбите, велат поднесувале и пријави, но веќе ни тоа не го прават. Дали за рекреативниот центар Малешево постои светла иднина и повторно рестартирање на објектите е прашање на кое одговор ќе даде времето.